Денеска ВМРО ДПМН тука во Куманово продолжува со акцијата Ова е Македонија за сите, односно оние трибини и серија средби со граѓаните на кои што се разговара за најголемите проблеми на граѓаните. Денеска темата е политиките за младите за која што ќе се разговара во Куманово, но секако една од оние теми ќе биде и договорот со Бехтел и ЕНКА за изградбата на коридорите 8 и 10 за кои што опозицијата обвинува дека стои голем криминал за овој договор, а и Европската унија ја осуди власта бидејќи ставила зелено европско знаменце на овие закони во собранието. Токму на ова и други теми ќе разговараме со партискиот потпредседател Владомир Сајловски, кој што денеска тука заедно со лидерот на партијата Христијан Мицкоски е во Куманово. Добар ден, господине Мисајловски, ви благодарам што ја прифативте поканата за гостување во Весета на Алфа. Да почнеме со она најактуелна тема моментов во Македонија, Бехтел и ЕНКА. Секојдневно имате средби со странскиот фактор, меѓународниот фактор околу овој договор и она европско знаменце во собранието. Зашто разговарате со нив и што воопшто Македонија потпишала со овој договор кој што кажавте дека сте го добиле од свиркачи? Благодарам на прашањата, благодарам на можноста. Видете, овој договор ние постојано кажуваме дека е штетен и навистина е штетен. Најголемиот проблем е нешто ние што разговараме со било кој од меѓународната заедница, тоа што е скриен од граѓаните, тоа е најголемиот проблем. Замислете вие медиумите не можете да го видите договорот. Секој еден граѓанин, а зборуваме за најкрупниот проект во Република Македонија. Проблемот е што ова европско знаменце што е ставено на овие закони, нема е местото таму. Апсолутно Европска унија, европската делегација велат тргнете го, не е местото. Немате вие земја членка во Европската унија каде што регулативата што ја постои кај нив во Македонија што треба се хармонизира, а да биде непостојен закон за градење. Моментално тоа е барањето на Бехтел и ЕНКА, да не постои закон за градење. И сега замислете, европско знаменце ставаат овие од власта, зборам ДУ и СДСМ, да не постои закон за урбанистичко планирање, да не постои закон за шуми, за земјоделско земјиште, закон за експроприација. Тоа не е Европа. Ова е далеко од Европа. Сакам една работа да потенцирам. Ако овој момент, овие пратеници, што велеа дека се ЕУ пратеници, дека се они реформски на патот кон ЕУ, гласаат ваква работа, гласат вакви закони, они од првиот момент стануваат анти-ЕУ пратеници. Они стануваат анти-ЕУ влада, анти-европска влада, анти-реформска. И ова треба секој ден да го знае, зашто секој ден устите им се полни, а на крај само ќе станат криминалци, бидејќи ќе подржат еден од најголемите криминали што го има во Македонија, односно овој договор. Тема на оваа трибина денеска во Куманово е политиките за младите кои што знаеме дека веќе со години во голем број се селуваат од државата. Каков план има ВМРО во однос на ВМРО ДПМН во однос на младите и да се спречи нивното селување, а можеби нивно враќање во државата? Да, тоа е многу клучно прашање и не само младите, целиот македонски народ, но и сите останати се селуваат од Македонија поради според мене поради хаосот и проблемот во општественото живење и институциите. Како да останат младите тука кои имате вие договор? Ваков како што е подпишан, се става ЕУ знаменц. Младите ја сакаат Европа, а не сакаат криминални тендери и криминални договори. Како ќе доломиме ние Европа, ако некој подпишува вакви работи? Мора да кажам, симптоматично е што многу млитаво, многу штуро има вака кренат глас од европската делегација. Можат многу повеќе ако сакаат ова да не помине. Кога вакви договори нема да бидат подпишани. Кога ќе имаме здравство како што треба, како што ќе има образование европско, како што ќе има плати подобри, како што ќе се намалува инфлацијата, каде што ќе се гледа како младите да уживаат во Република Македонија, бидејќи они треба да бидат слободни, да се покажат максимално што можат, што умеат и на крајот да останат во институциите тука, да останат во општествениот живот. За жал, не го гледаат ова во институциите и најчесто дел од нив бараат негде да излезат надвор. Дали е тоа Европска унија, дали е негде надвор од Европа. И тоа е жално, но еве, нека останат сите на овие трибини што можат тука во Куманово, но и на секаде во Македонија да ги слушнат пораките од младите. Бидејќи денеска најмногу ќе зборат младите за младите. И тоа е различноста што ВМРО ДПМ моментално ја прави на терен. Сакаме со нашите предлози, со нашите идеи, сите млади да ни се придружат. Како партија потенцирате дека еден од најголемите проблеми на локалната власт е тоа што нема поддршка од централната власт. Каква е ситуацијата според она што можевте да го видите и да го гледате во Куманово денеска? Видете, Куманово има еден посебен проблем. Јас тука како носител во изборната единица 2 многу често го говорев во минатото, но сега е уште вака позагрижувачко. Зашто? Бидејќи премиерот е од Куманово,
вториот човек подпредседател на СДСМ, министерот за внатрешни работи е од Куманово и апсолутно Куманово е запоставен. Вие гледате дека нема нови проекти тука во Куманово, нема ништо ништо крупно дојдено од централната власт. Зашто да не се помогне максимално? Јас кога бев во владата на ВМРО-ДПМНЕ помагавме тука на општината со сите проекти од министерството за транспорт и врски, бидејќи пробувавме да помогнеме на сите овие луѓе. Не сакаат да ги искористат, не знаеат да ги искористат. Затоа е време и мислам дека ова е најдобрата позиција и на ВМРО-ДПМНЕ во Куманово да ја забележи најголемата победа што може во изборна единица 2. Мислам дека сега е моментот, бидејќи како што гледаме се раскарани СДСМ, се раскарани со локалната самоуправа, односно ништо не функционира. За жал, централна власт, локална власт. И најдобро е да има промени тука, односно ВМРО-ДПМНЕ како централна власт да помогне на сите кумановчани, навистина тоа така ќе биде во иднина. Благодарам и на вас. Тоа беше разговорот со партискиот подпредседател на ВМРО-ДПМНЕ Владомир Сајловски околу сите актуелни теми кои што ги има Македонија деновиве, како што е Бехтел Јенка, политиките на младите кои што ги има ВМРО-ДПМНЕ како план во иднината, како и како што велат партијата неподдршката од централната на локалната власт со цел исполнување на оние големи проекти кои што им требаат на сите граѓани.